Во организација на Локалната комисија за енергетика на ВМРО-ДПМН е при Обштинскиот комитет во Битола, синоќа се одржа трибина на тема во која насока оди македонската енергетика. Предавачите се осврнаа на три теми: производство на електрична енергија во Македонија, РЕК Битола, предизвик и стожер на македонската енергетика, гасификација на Битола како дел од гасификацијата на државата и топлификација на Битола, Новаци и Могила. Ќе поразговараме за повеќе значителни теми кои што се однесуваат на енергетика и во Македонија, но посебно на градот Битола. Па мислам дека ќе оди во позитивна насока доколку граѓаните се одлучат за предлогот на ВМРО-ДПМНЕ, да а тоа е РЕК Битола да биде стожер на производството на електрична енергија, воедно и стожер на македонската економија. За да се зголеми производството на електрична енергија од ВМРО-ДПМН е предлагаат отворање на рудниците за јаглен во Живојно и Мариово. Во нашата програма ќе обелодениме со тек на време, значи начини на кои што ќе го задржиме и ќе го зголемиме производството на РЕК Битола. Постојат опции за отварање на нови рудници. Доколку се успее со тие планови, доколку се отворат тие рудници кои што се наша цел за воиднина, значително ќе се зголеми бројот на години во кои што ќе може да се користи РЕК Битола како комбинат за производство на електрична енергија. Живојно и Мариово. Трибината беше интерактивна.